Со реализација на проектот Паметен град, Скопје ќе стане модерна престолнина, каде што основен двигател ќе бидат напредните информатички технологии. Тоа подразбира системски собирани корисни информации, организирани во функционален систем кој што ќе го поедностави секојдневниот живот на скопјани, информира градоначалникот на Скопје Петре Шилегов. Тој посочи дека крајна цел на проектот е граѓаните да добијат ефикасни и евтини јавни услуги, со целосен увид во перформансите на градската администрација. Се работи на воспоставување на концепт централен комунален сервис кој има за цел да им овозможи на граѓаните простор каде што ќе можат да пријават проблем поврзан со комуналните услуги на градот Скопје и веднаш да добијат решение. Тоа вклучува функционални кол-центри, мобилни и веб апликации кои ќе овозможуваат редовни известувања за информации од комуналната сфера, плаќање комунални услуги и следење на статусот на решавање на пријавените проблеми. Визијата на Шилегов за Скопје има цел да обезбеди и модерно управување со паркинг местата во надлежност на градот, дигитализација на градските паркинг места, со централизиран систем на мониторинг и наплата. А секој граѓанин преку корисничка апликација ќе има увид на слободните паркинг места во реално време. Како што посочи Шилегов, паметното осветлување на јавните градски површини се очекува да резултира со огромни заштеди на трошоците за електрична енергија, која ќе ги намали ставките за јавно осветлување. Град Скопје е целосно подготвен да биде лидер во овој процес и да преземе сѐ што е неопходно нашите сограѓани да добијат паметен и функционален град, кој ќе биде во чекор со модерните европски градови кои бележат сериозен напредок во ова поле, рече градоначалникот на Скопје.